држави кои што навистина направиле големи реформаторски чекори. Ке се присетиме на искуствата на земјите членки, односно новите земји членки на ЕУ, ке се подсетиме на искуството на Грузија, кој едно време беше земја најголем реформатор. Ке видиме секако и други модели на економски развој, и продуктивни, ке може повеќе да растат и да извезуваат. Самитот ќе се заврши со панели кои што се поврзани со диаспората конкретно, односно како диаспората може да помогне во развој на Македонија. Ние зборуваме за дигитализација и вештачка интелигенција веќе долго време. Меѓутоа сега полека како што гледаме тие навистина навлегуваат во сите аспекти и се веќе тема за едната конкурентност. Просперитетна иднина каде што презентираме неколку правци на развој, каде што ние кажавме дека треба да се осврнеме како организација да поддржиме Македонија. Но сите тие правци привлекуваше една нишка, тоа беше дигитализација. За развој на малите и средните бизнеси, градење на нивната конкурентност, рековме дека е нужно да помогнеме во дигитализацијата на тие мали и средни предпријатија. Ист начин зборуваме и со државата, поддршка кон државата за успешна примена на технологијата во рамки на јавните сервиси, во рамки на ефикасноста на државната управа. И зошто, бидејќи тоа е единствениот начин да градиме конкурентна економија и успешна држава. Вистина се доделува на семејства или индивиди кои што се работоспособни, кои што имаат обврска да работат законска, меѓутоа не го прават тоа. И навистина доаѓаме во ситуација во која што има 35.000 семејства кои што користат гарантиран минимален приход, со 90.000 возрастни членови, работоспособни членови, кои што не работат и не прифаќаат работа, бидејќи во тој случај би изгубиле социјалната парична помош. Значи една цела плејада на работна сила која што не ја користиме. Истото го мислам и за програмите или не се програми, туку желбата на младите, би рекла, да се вработуваат во јавна администрација се уште веќе многу години, наместо да сакаат да започнат своји бизниси, да бараат поддршка за започнување на своји бизниси и така натаму. Kind of global reforms all across different government sectors. Mostly the idea was to simplify rules and regulations system, so to try to avoid from corruption.